Здраво на сите. Е, денес јас ќе имам blind date со книга. Бев до книжарница Bad Wolf или Волкот лош и си купив книга за која не знам од кој автор е, не знам како се вика, не знам како изгледа, не знам колку страни има, буквално не знам ништо за книгата. Знам само тоа што е напишано на ова малечко ливче тука и ништо повеќе од тоа. Значи, на ливчето го пиши жанрот на книгата, literary fiction, има description. Told as a letter from son to mother, the story weaves memory, identity, and generational trauma into a tender exploration of love and selfhood. It moves through beauty and brutality with poetic intimacy. It's a meditation on belonging, pain, and the language we inherit. Who is it for? Readers who appreciate lyrical prose and deeply introspective emotional storytelling. Јас ова го прочитав пред да ја купам и бев ко, ова книга е погодена за мене. Да видиме што има внатре, дали би ми се бендисала книгата. One eternity later. Покрај книгата, внатре има и други интересни работи, на пример го има овој пинот, Born to read, first to work. И ова скроз е за мене. Види шо кјут. Имам стикери. Ова некој срценце. Како шајни е целото. Ова е чај. Сега, не знам шо вкус треба да биде чајот. Не пише ништо на него. Ето. Има и уште стикери. Како со книга. Се доближуваме до книгата. Ама првин другите работи. Има бележници во боја. Претходно никогаш немам користено бележници, ама мислам дека би биле интересни. Happy holidays. Две различни со цитат. И позади да можеш да си напишеш за која книга, автор, кога си почнал со читање, рейтинг и забелешки. Баш убави се овие. Има мало како дел од боенка да се набои. И книгата. Oh my God! Колку е уба корицата! Жими се овие ми се омилени бои. Овие ми се омилени бои, буквално обожавам ваквата нијанса на сино, па како со ѕвездите и лисијата. On earth we are briefly gorgeous. Јас ова мислам дека многу ќе ми се бендиса. Еве и се што имаше внатре. Значи, пин, два стикери, бележниците баш во уба комбинација за со книгата, чајче, ова за боење и the bookmarks. Го едитирам видеото и иначе заборавив да кажам видеото дека ја немам книгата читано, значи скроз е нова, а во меѓувреме најдов уште еден стикер што ми бил паднат в торба. Го набоив ова што беше листот од боенката и го направив чајот, моментално го пијам. Не е вкус на минт, не знам, стварно не знам шо е. Инаку, за чајчето имаше вака кај што од двете страни пиши Merry Christmas. Е многу, многу кјут. Инаку чајот некаков има ко earthy taste, ко и aftertaste ми дава ко оние од Квики переците, така да не знам што треба да биде, ми мирисеше на mint, не е mint. Ја, не знам што е. Чао, уживајте во остатокот од видеото. Тоа беше книгата што ја добив во мојот Blind Date with a Book од Bad Wolf. Вака се вели "Don't judge a book by its cover", ама јас скоро секогаш јаџнувам книгите според корицата. Ова корица ми е стварно многу убава, буквално моите омилени бои во последно време ги има. И ова вака што е како сјајно и тоа е супер. И многу ми се бендисва. Содржина и таа многу, многу ветува за книгата. Веќе чекам да ја прочитам и во некое наредно видео ќе добиете апдејт за како ми се бендиса. Чао!